Се работи за уметничка од најмладата генерација на дипломирани графичари. Таа денеска се претстави всушност со еден труд кој е еден составен дел на нејзината магистарска работа, која што туку ја одбрани денеска. Јас во името на Центарот за култура, во името на директорот и колегите, и честитам за магистратурата. И се надевам дека и понатаму ќе имаме можност да соработуваме по повеќе основи. Секако, она што веројатно е интересно за нашите љубители на ликовната уметност е самата изложба, која што всушност претставува едно продолжување на претходните трудови на Ана. Всушност, таа се обидува на некој начин да ни покаже дека самата графичка уметност може да се презентира на еден поинаков начин, дека самата техника, самиот пристап графички може да биде мултиплициран и благодарение на неколку калапи, на неколку идеи, преку една, ако така можам да кажам, фрактална експанзија, да се направи еден печат на пластична фолија и сето тоа да се мултиплицира до едни, ако така можам да кажам, огромни размери, со што на некој начин и самиот наш изложбен простор го претвори во една огромна интегрирана графика. Оваа изложба беше секако како може графиката да биде како творечки медиум, како би можела да биде претставена во некој нов визуелен израз. Намерно ја одбрав оваа галерија тука поради огледалните површини. Фактички сите тие, нели, дела, графики просторно да се рефлектираат во огледалните површини и да го зафатат целиот простор.